Деновиве во Загреб, Република Хрватска, поточно во Институтот за етнологија и фолклористика, се одржува научен собир, меѓународен научен собир, на тема посветена на митските и етно животни. На овој научен собир учествуваме и четворица истражувачи од Македонија, секој со својата тема, секој со својот фокус на истражување. Мојата тема е посветена на орелот, значи на онаа доминантна птица во митологијата и воопшто во фолклорот, орелот како медијатор, посебно таа орнитолошка символика која што се среќава не само во шаманистичките претстави, туку и воопшто во фолклорот, во народните приказни. Понатаму, тука е Сузана Мицева со нејзината тема посветена на ламјата како порта на злото во народната литература и секако Иван Котев, нашиот познат собирач на народното творештво, кој што за фокус на своето истражување го има коњот. Освен ние, на овој научен симпозиум своја тема има пријавено и професорката Лидија Стојановиќ Лафазановска, која што е долгогодишен истражувач на теми од областа на етнологијата и фолклористиката, така што се надевам дека ќе се вратиме со нови и свежи, така да кажам, научни истражувања од оваа област.